Вчера попладне околу 18 часот на регионалниот пат Речане – Вруток, службеници од полициската станица Гостивар забележале патничко возило Поло без регистарски таблици, пошто се обиделе да го запрат. Возилото не застанало на дадениот знак и продолжило со движење. Откако застанало, возачот почнал да бега. Во оставеното возило пронајдени се метар и половина огревно буково дрво. Извршен е увид, а возилото и дрвата се времено одземени и ќе бидат предадени на шумската полиција. Сопственикот на возилото ќе се соочи со соодветен поднесок. Според информациите од СВР Тетово, 51-годишник од гостиварското село Дебреше вчера попладне пријавил дека во периодот од 2 до 4 овој месец засега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќа на времено вработен во странство. Вкупната материјална штета се проценува на околу 90.000 денари. Засега непознати сторители во неутврдено време извршиле кражба и во помошен објект лоциран на подрачјето на Тетово. Откако насилно го отстраниле катинарот од влезната врата во објектот, одзеле 200 метри електричен кабел, електрична пумпа за вода, две пумпи за прскање и еден комплет со алати. Вкупната материјална штета според сопственикот на објектот се проценува на 120.000 денари. Се работи на откривање на сторителите, информираат од СВР.